Неколку здруженија од цела Македонија, формирани од родители на деца со посебни потреби, се здружија во една заедничка цел. Преку законски измени на своите деца да им обезбедат поголема заштита и грижа од државата. Барањата се срочени во иницијатива за шест законски интервенции, кои треба да обезбедат подобри услови за овие лица. Една од најважните се однесува за заштита на лицата со посебни потреби над 26 години. Бидејќи во неа во повеќе закони се вели дека кога лицето ќе наполни 26 години, сите обврски од државата престануваат, така да, еве, нема дете со церебрална парализа после 26 години одма да оздрави. Значи, на тоа дете ќе му треба помош и потреба и, значи, не само од државата и од општеството и после 26-та година. На што се однесуваат останатите барања? Другите барања се од областа на ортопедски помагала, значи, кај децата, значи, покривање на испитувања преку фондот, зголемување на помошта за овие деца. Така да во таа сфера се барањата. Барањата се доставени до сите политички партии, зашто без нивна помош ништо во законот не може да се смени. Бидејќи, еве, се ближат избори, нашите барања би сакале партиите да ги вметнат во своите предизборни програми, бидејќи на тој начин ќе знаеме дека, еве, после изборите ќе почнат да се решаваат проблемите, натажените проблеми за лицата со посебни потреби. Поради неможноста да се организира јавен пункт за собирање на потписи, поддршката досега се собира меѓу ограничен круг на луѓе. Дури и така, во Штип се собрани околу 500 потписи, а на ниво на држава, нивниот број е околу 5000.